Со игри на отворено во детското игралиште во населбата Осми ноември, дечињата од детската градинка Стибо Штип го одбележаа детското право на спорт во склоп на Неделата на детето. Различни игри, насмеани дечиња и задоволни родители беше сликата на детското игралиште утринава. Директорот на градинката Стибо посочи дека се негуваат сите права на децата, особено правото на спорт. И детската градинка Стибо по повод Недела на детето организира активност по повод правото на детето на спорт, а активноста се вика „Ајде сите во парк“. Во оваа активност се вклучени сите дечиња од големите и средните групи и нивните родители, баби, дедовци, впрочем целата заедница, како што може да видите. Ги правиме во сите клонови и во сите населби. Денес сме во населба Осми ноември, кој што учество зимаат клонот Астибо и клонот Цветови. По повод таа организација и активност, денес може да видите дека дечињата ќе уживаат и ќе си го остварат своето право на спорт. Освен оваа активност, во текот на целата недела, децата се вклучени во настани со цел да ја одбележат Неделата на детето. Активности има во доменот на културата, музиката, спортот. Имаме различни активности. Денес има куклени представи, изработувавме беџови по повод Неделата на детето, има активности од областа на музиката, на културата, на спортот, на храната, значи имаме изработки на храна. Тоа е се што ги одбележува оние права на децата кои што треба да ги остваруваат цело време. Светската недела на детето се одбележува секоја година првата недела од месец октомври. Ова е недела кога интензивно се зборува за правата на децата, а овие денови служат да бидат поттик за посериозно и попосветено продолжување со активностите за подобрување на состојбата со правата на децата. Вложувањето во децата е вложување во иднината. Тие имаат право да живеат во демократски и хумано општество, да се воспитуваат и да учат со цел да се надоградуваат и добро да се подготват за предизвиците во животот.